Партијата на пензионери излегува од коалиција со СДСМ. На наредните локални избори ќе бидат во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ. Како што посочи претседателот на партијата Илија Николовски, ова е по желба на членството, односно околу 90 проценти од истото се изјаснило дека сакаат да бидат во коалиција со власта. Ние како партија на пензионери бевме досега со коалициониот партнер со Социјалдемократскиот сојуз. Имаме извршен одбор, имаме централен одбор, расправаме на таа тема, позиционирањето кое е за престојните локални избори и имаше од 100 и нешто луѓе, неколку луѓе се изјаснија дека треба да одиме самостални. Ниеден не се изјасни дека треба да останеме со Социјалдемократскиот сојуз, и кога поставиме прашање со актуелната власт, 90 посто се изјаснија дека треба да одиме со актуелната власт. Значи, желбата на членството, не викам на сите, али на органите на партијата, е да се оди со актуелната власт. И тоа значи дека ќе одиме со нив. За престојните локални избори, партијата на пензионери ќе имаат свои листи на советници во Штип, Делчево и Пехчево, а во општина Карбинци ќе имаат и свој кандидат за градоначалник. На ниво на државата ќе бараат министерски места и директорски фотељи. И имаме кандидати, ќе предложиме, на пример, во Штип советник да имаме, во Карбинци ние имаме и кандидат за градоначалник, на пример, во Карбинци кандидат. Ќе бараме во Делчево да имаме, ќе бараме во Пехчево да имаме, да бараме во Овие градови се за кандидати за градоначалници Не, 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 или за листа на за советници. Така. Во сите поголеми. Меѓутоа, таму кај што не можеме да добиеме советници, ќе бараме да имаме управни одбори. Како што посочи Николовски, очекуваат поголема вклученост на членови во партијата со цел да се изнесат барањата на пензионерите, како и повеќе советнички места во општините.